Жените и понатаму се најдискриминираната група на луѓе, со стереотипи и предрасуди, и во 21 век женската популација се среќава секојдневно и во приватниот и во деловниот живот. Жените се многу често дискриминирани, особено при интервјуата, при вработување или пак во процесот на работа, значи се жртви на дискриминација, на сексуално вознемирување, не го препознаваат дека тоа е форма на дискриминација, дури и форма на насилство се смета дека исто така на вознемирување, значи тоа се некогаш форми на дискриминација, се невербални форми, меѓутоа тие не ги препознаваат како такви. За ваквите видови на дискриминација да почнат да се препознаваат и пријавуваат до надлежните органи, Фондацијата Елена Лука организираше работилница во Штипската гимназија. Пред се учениците да се запознаат со концептот на недискриминација, да ги запознаат формите, видовите на дискриминација и да во своите средини тие делуваат во насока на спречување на истата. По-конкретно што всушност се случува на работилницата, тие низ теоретски примери, меѓутоа и низ вежби, се обучуваат да самите бидат свесни дека сите ние понекогаш дискриминираме. Запознавањето со видовите на дискриминацијата за младите е особено важен, зашто тие овој концепт го прифаќаат и шират полесно од останатите. Кажуваат ни некои поими кои не се секојдневни на нас и кои ние ги секој ден среќаваме и ние ги споделуваме со нашите другари со цел да го подобриме нашиот живот и да нема такви дискриминации понатаму. Како ми каза, другите со веќе било интересно и затоа ме предложија и јас да дојдам. Пред известно време фондацијата младите од Штипската гимназија ги запознаваше со родовата еднаквост, а во наредниот период планирана е работилница за родовото насилство.